Добро вечер во емисијата 360 степени на Алсат. Еве најавата за содржините вечер. Британската влада во 2012-та одобрила продажба на 6 подвижни уреди за следење и прислушување на македонското МВР. Зашто и колку често се користеле пресретнувачите? Каде се денес и можна ли е нивна злоупотреба? ВМРО-ДПМН се подготвува за вонреден конгрес и бара обшта амнестија за 27 април. Потребно е национално помирување. Ако може војни злосторите да се амнестират, зашто? Да не им се помогне на луѓе кои ги завела толпата. Како ќе постапи СДСМ? Како и кога ќе се затвори прашањето за името? Приемот на Република во Македонија во НАТО не е заради нас, туку е како платформа за идното ширење на НАТО во Србија, со една крајна цел, а тоа е истиснување на Русија од регионот. Овие концесии се дадени од претходната власт, но едно да знаем, рудниците ќе застанат. Но на терен изградбата на рудникот Казандол кај Валандово напредува. Доколку не се спроведат никакви мерки од страна на владата и институциите, ние продолжуваме со блокади и протести. Значи 100 извршители и 100 нотари нека се. Значи 200 луѓе им даде законот право да уништат пола милион народ. Извршителот секој ден трпи навреди. Иницијатива за промени во извршувањето. Значи се работи за еден лихварски систем во кој на луѓето им се наплатува нереален долг. По 2014, дали сте еден од идејните креатори на сето тоа? Имам проекти што сум работел. Скопје, може вака најбезобразно пред сите на телевизија, ми го еба градот, дечко. Нова саботажа. Се враќаме по кратка пауза. Гледајте. Во 360 степени вечерва, пред темите за одлуката на британската влада во 2012-та да дозволи продажба на 6 подвижни уреди за прислушување на Македонија, пред темите за прашањето за името и за барањето на ВМРО-ДПМН е за обшта амнестија за 27 април, го отвораме прашањето за извршителите и праведноста на постапките што ги водат. Повеќе граѓански здруженија собираат подписи за да иницираат враќање на извршувањето во судовите, но комората на извршители се против. За илустрација, 10 извршители со најголем број предмети во 2016-тата заедно имале приход од околу 3 милиони 700 евра. Од нив како профит, значи чиста заработувачка, пријавиле 1 милион 100 евра, или околу 30% од приходите. Зоран Јовановски провери дали и што може да се смени во процедурите од кои многу граѓани се чувствуваат буквално ограбени. Срекни се оние кои што нема потреба и не влегува во пеколниот круг на извршувањата во последниве 6-7 години. Значи 100 извршители и 100 нотари нека се. Значи 200 луѓе им даде законот право да уништат пола милион народ. Татјана Гоговска влегла во тој пеколен круг на извршување поради неплатена сметка за телефон, долг за кој вели дека не знаела дека постои. Во 2011 година се префрлила на нов оператор откако ги подмирила сите сметки кон стариот, но 2 години подоцна истигнало решение од извршител во кое стои дека се уште има долг кон стариот оператор од 1900 денари и плюс трошоци од околу 10.000 денари, или 5 пати повеќе од долгот. Ја викам зошто мене ниеднаш не ми пративте сметка, ниеднаш не ми пративте вие опомена како на ваш потрошувач. Не знаеме тоа, одите сега да видите кај извршителот. Одам ја кај извршителот, тој ми го дава предметот, гледам кој е нотар и вика, ние не знаеме, ние не сме виновни, нели извршителите се не се виновни. Таму во сумите за адвокат 3000 кусур денари, за манипулативни трошоци не знам колку илјади денари, за нотар 3000 денари, за извршител уште 4000 денари и тоа станало енормен долг за джабе. Кај нотарот биле и двете известувања за кои Татјана тврди дека никогаш не ги примила. На едното писмо било напишано дека нема никого дома, а на другото дека лицето не сака да го прими известувањето. По кругот што го свртела жалејки се, решила да плати дел од долгот, со што ја одложила, но не ја запрела постапката. Во 2015 година истигнало решение за извршување со попис на покучнина.
И покрај тоа што платила дел од трошоците, долгот од 1900 денари сега пораснал на речиси 12.000 денари. И јас им се јавив и им реков, извинете, јас немам да ви платам, не сум ни во можност, меѓутоа сметам дека ова е стварно една законско отворена пљачка. Ова е како да дојдете дома. Сакате да дојдете дома, повелете дома, направете попис на ствари, земете во вредност од 200 евра што ќе земете и одете. Така не дојдоа. Значи до денеска не дојдоа, меѓутоа тој предмет така стои отворен. Процедурата што ја поминала Татјана ја поминуваат и лјадници други. Постои за останата неплатена сметка. Субјектот кому му должат ангажира адвокат. Адвокатот се обраќа до нотар. Нотарот плаќа нотарски платен налог до должникот. Должникот треба да плати за 8 дена. Ако не плати или не се јави на нотар, предметот оди на извршител. Извршителот праќа нов допис до должникот со рок да плати за 3 дена. Ако должникот не плати или не се јави кај извршител, следи блокирање на сметката, а во некои случаи и одземање на имот во вредност на неплатената сметка, но и трошоците за сите вклучени во постапката. Головска денеска не знае до колку стотици евра и стигнале сите трошоци кои треба да ги плати за она што било неплатена сметка од 30 на евра, која никогаш не ја добила. Последниве две години, таа е редовна активистка во граѓанските организации, обединети во иницијативата «Стоп за извршителите». Имаат 4 клучни барања. Мораториум на извршувањата врз граѓаните, ревизија на работата на извршителите, нотарите и доверителите, утврдување на реален и нереален долг и враќање на работата на извршителите во судовите. Бараме ревизија на работата на извршителите, бидејќи се работи за процеси во кои тие извршувале и го кршеле законот со тоа извршување. Например, земани се цели плати и цели пензии, што е спротивно на законот. Потоа, имаме ситуации во кои се извршувало врз луѓе кои примаат социјална помош или надокнада од Завод за вработување. Тоа се некои минимални суми од 2000, 3000, 4000 денари, каде што се блокирани тие луѓе, па потоа извршителот се вадел, ех, не сум знаел јас дека си ти на социјална помош, но ајде ние да се договориме. Значи се работи за еден лихварски систем во кој на луѓето им се наплатува нереален долг. Ние бараме суштинска промена на овој закон. Имаме и екстремни барања, ние сме свесни. Зашто во разговор со извршителите, гледате, они биле многу оптеретени, па имале, не знам, обврски, јавно додека им порачувам, нема што се малтретират, нека се вратат во суд, нека работат за плата како извршно судско одделение, па нека напатат како што доаѓа, а не вака самоволие. Размислете еден граѓанин кога ќе отиде кај извршител. Прават се понаша таму дека не знам кој се, како господ, а граѓанинот го третираат како најголем криминалец. Влагаш, не знаеш дали влегуваш кај министер или кај некој, а не кај извршител. Блиндирани врати, имаат дури имаат обезбедување. Ако повишеш тоа, нормално ти викаат обезбедување. Извршителската дејност е многу тешка дејност. Извршителот секој ден трпи навреди во канцелариите, не само тој, туку и неговите вработени. Председателот на Комората на извршители Зоран Димов вели дека барањата на граѓанските организации се нереални, вклучувајќи го и враќањето на извршувањето по старо во суд. Законот за извршување во 2005 година беше донесен заради тоа што процентот на извршни предмети реализирани беше само 4%. Сега е 48%. А не може никој да донесе мораториум на долговите заради тоа што тие побарувања припаѓаат на одредени субјекти за кои они имаат извршна исправа. Барања имаат извршителите. Едно од нив е да се спречат непријатните ситуации токму кога се во прашање социјалните случаи. Пред секое извршување на физичко лице да ни се отвори регистарот на Министерството за труд и социјална политика, каде што ќе видиме дека некое физичко лице ќе се информираме е веќе социјален случај, корисник на социјална помош, и откако ќе утврдиме дека е корисник на социјална помош, тоа физичко лице ќе го ставиме надвор од системот на извршување до промена на статус. Друго клучно барање на Комората на извршители е да се укине вонсудската наплата.
Тоа е механизам кој почна да се применува од почетокот на годинава единствено за наплата на заостанати комунални сметки, но извршителите се жалат дека драстично им се намалил бројот на предмети. Сега ретко кој од доверителите, јавни комунални предпријатија, ЕВН, телефонски оператори, си ги бараат парите преку извршител, поради тоа што треба однапред да ги авансираат трошоците за извршување и да чекаат нивно компензирање од должникот. Но тоа во пракса не функционира. Укинувањето на вонсудската наплата е едно од измените во Законот за извршување подготвени во Министерството за правда. Нацрт решението се уште е во фаза на консултации со јавноста. Со него, меѓу другото, се отвора можноста да не се ангажираат адвокати во секој предмет, што би требало да ги намали вкупните трошоци за извршување. Незадоволен граѓанин може самиот да иницира вонредна контрола кај извршител. Но, главните столбови остануваат по старо, што значи нема мораториум на извршните решенија, ниту пак враќање на извршителите во судовите. Според професорката Емине Зендели, целта на извршувањето не е да им се земат парите на граѓаните кои не можат да платат, туку на оние кои не сакаат да платат. Тоа, вели, најчесто се големите доверители, а не обичните граѓани. Помендој се мислата дуете боен хапа, надретим, демотан, та пермисими, та функционализими си дуе таксај процедура, но куптим се, пршамул, та процактоотни категории ре, е та ардура, та цилат нук дуе, пршамул, та првшиен, на пробарим, си чеш пошамо рога минимале, по јудини се нека ми таш 12000 денар рога минимале, еден басе не портинде цактуар, е сайт мос пробшиет на пробарим. Un mendoj se me gjithatë ligjdhënësit duhet të gjykojë në këtë drejtim, pra që të mos dëmtohen personat të cilat nuk munden të paguajnë. Во очекување на конечното законско решение, главниот аргумент на извршителите, но и на доверителите, е дека долговите кога тогаш мора да се платат. Погрешно се фрла, значи, кон нас вината, заради тоа што ние само извршуваме тоа што некој го напишал во некоја извршна исправа. Но ако суштествено не се смени начинот на извршување, нема да прекине притисокот на граѓанските организации. Еве владата прави напори, зголемува минимална плата, за стечајците носи надомест да го реши тоа прашање, зголемува сега јаме 5%, 10% на одредени категории на луѓе. Знаете кој има најмногу, кој се радува на ова покачување, извршителите. Ние ќе собираме подписи во наредните месец, минимум месец дена, остануваме да нашите барања, кои сметаме дека се најблиску до тоа што народот го бара. Значи, мора... Чувството на немоќ, на инфериорност кај луѓето, на тага, на сиромаштија да го снема во оваа држава. По оваа комплексна тема која засега голем дел од населението, ќе направиме уште една пауза по која следуваат неколку политички сензитивни теми. Британската влада во 2012-та одобрила продажба на 6 подвижни уреди за следење и прислушување на македонското МВР. Јас би апелирала до МВР до кога го поседува, до кога поседува таа опрема, тогаш да биде транспарентна и отчетна. ВМРО ДПМН се подготвува за вонреден конгрес и бара обшта амнестија за 27 април. Потребно е национално помирување. Како ќе постапи СДСМ? Како и кога ќе се затвори прашањето за името? Македонија е фабрика за кечап во Неготино, Македонија е аеродром во Солун, ама нашата држава се вика Република Македонија. Се враќаме со емисијата 360 степени. ВМРО ДПМН е во деликатна фаза од постоењето. По најавата на Никола Груевски дека ќе поднесе оставка, партиските тела отпочнаа постапка за организирање вонреден конгрес уште пред нова година, на кој се очекува избор на нов лидер. При тоа една од дилемите е дали Груевски ќе дозволи демократска трка на оние што имаат амбиција да го наследат или ќе се обиде тој да го наметне новиот председател на партијата.
Паралелно со ова, ВМРО-ДПМНЕ е продолжува со блокади на улици и протести во Скопје, од кои веќе е искристализирано главното барање за општа амнестија на сите инволвирани во настаните од 27 април. За ова и за ставот на владеачката СДСМ, Никола Здравковиќ. Почнувајќи од минатонеделниот вторник, ВМРО-ДПМНЕ и нејзините симпатизери се коедневно блокираат дел од најголемите крстосници и булевари ширум Скопје. Една од тие крстосници е и оваа кај трговскиот центар Мавровка. Иако тие најавија дека ќе блокираат секој ден од 15 до 17 часот, веќе е 16:15, а блокадите и протестот воопшто не се ни започнати. За некои 40 на минути би требало и да завршат, но прашањето е дали воопшто и ќе почнат. Дека предвидените блокади воопшто не се случија, сведочат и овие снимки направени во 17 часот. Затоа пак час подоцна, приврзаниците на ВМРО-ДПМНЕ пред Министерството за правда повторно протестираа против притворањето на инволвираните во инцидентите во собранието на 27 април. Денеска неизбежна тема беше и оставката на Никола Груевски. Има една земничка позиција дека најважно ни е овој потек што е најавен да се случи и втората работа која што ни е приоритет е кохезијата во партијата да се зачува на едно високо ниво како што е и во сегашниот момент. Господ, добро вечер. Едно прашање кратко. Не може. Не. Помеѓу на собраните граѓани немаше големо расположение да се говори во камера за оставката. Очекувате ли вие од некој кандидат посебно дека би можел да ја врати партијата каде што беше и пред изборите? Партијата не е ни падната никаде подале од изборите. Ние изборите 2016 декември не ги изгубивме, ние ги добивме. Така да, после тоа се е ова местенка со надворишни фактори. Ништо друго. Реториката на денешните говорници не се разликуваше од она на предходните. Главниот проблем е Република Македонија. Заради тоа што се подготвува сценарио за преименување на Република Македонија. Се подготвува сценарио за промена на историјата и идентитетот на Република Македонија. Се подготвува сценарио за промена на внатрешното уредување на Република Македонија. Ете затоа се сите овие апсења да се влее страф во граѓаните на Република Македонија. Во вчерашното обраќање пред владата, Груевски најави дека партијата преку закон ќе побара амнестија за учесниците во настаните од 27 април. Со сета осуда на насилството од поединци, со целосно сочувство кон оние кои беа физички нападнати или поведени, но земајќи ги во обзир и грешните чекори на власта, ВМРО-ДПМНЕ предложи закон за амнестија на учесниците од инцидентот на 27 април 2017 и почеток на период за национално помирување, затоа што овој реваншизам не води никаде. Доста е. Сите тие емоции, сето за таква можност уште во мај говореше и председателот Ѓорѓе Иванов. Имајте предвид, ние 2001 имавме воен конфликт, па најдовме начин на помирување. Ако има доблез, новите пратеници во новиот состав на собранието, ако сакаат да делуваат на смирување на општеството, да покажат акт на добра волја и помирување, нека го направат тоа што беше направено после конфликтот 2001. Тога знаевме дека собранието амнестира воени злосторници. Каков е ставот на владеачката СДСМ за барањето за амнестија? Без малку целиот ден го поминавме и потрошивме обедувајќи се од СДСМ да добиеме став во врска со најавите на Никола Груевски дека ќе побара општа амнестија за учесниците во собраниските инциденти на 27 април. Александар Кирацовски не упати до прес-службата на партијата. Оттаму не упатија кон Томислав Тунтев, координатор на собраниската пратеничка група на Социјалдемократскиот сојуз. Тој се прогласи за ненадлежен да ни одговори и повторно не префрли кај партиската прес-служба. Од каде до овој момент не добивме никаков став. Поттикнати од случајот со масовното прислушување во Македонија и од информациите дека дел од опремата е набавена од Обединетото Кралство, британски новинари го иницираат прашањето за одговорност на британските власти при одобрувањето ваква сделка.
Британската влада се правда дека биле земени предвид ризиците, но дека натежнале аргументите на тогашните македонски власти дека опремата им е потребна за борба против организираниот криминал. Но во истражувањето на британските колеги на површина испливува еден досега јавно непознат факт. А тоа е дека во 2012-тата на македонското МВР му е дадена дозвола да набави дури 6 подвижни уреди за следење и прислушување од британската компанија Гама. Александар Димитриевски ја следеше оваа трага и се обидува, ако не да расчисти, барем да отвори некои дилеми. Британските власти во 2012-тата година аминувале продажба на 6 подвижни уреди за следење и прислушување за потребите на македонското МВР. Информацијата ја објави британскиот магазин Computer Weekly, критикувајќи ги тамошните власти за прашањето, зошто дозволили извоз на таква опрема во држава со сомнителен демократски капацитет. Но еден од поинтересните делови на истражувачката приказна е за начинот на кој функционира опремата. Станува збор за така наречени фаќачи или пресретнувачи на идентитет на мобилниот телефон. Во пракса, уредот има обсек во радиус од 1,5 до 2 км и глуми базна станица на мобилен оператор. Кога корисникот на телефонот кој е цел на следењето ќе се обиде да оствари повик или да прати SMS порака, пресретнувачот се поставува како мост меѓу телефонот и вистинската базна станица. Корисникот на телефонот и операторот на вистинската базна станица не забележуваат ништо, но фаќачот може да ги сними и слуша разговорите и SMS пораките од таргетираниот телефонски уред. Во прилог на новинарското истражување и каталогот на опремата, уредот може да се носи во актовка, во ранец, па дури и на телото на оперативецот кој го врши следењето. За поголема ефикасност, поради потребата од посилно напојување со електрична енергија, се нуди и камуфлирана изведба во джип или во комбе. Токму за прислушување со ваква опрема говореше Никола Груевски во февруари 2015 година. Но тој тогаш обвини дека со опремата оперирале непознати професионалци за потребите на странски служби, а дека МВР се обидувало да ги открие. Повремено на различни локации, главно во центарот на Скопје, непознат сторител врши нелегално прислушкување и снимање на телефонски разговори, користејќи мобилна опрема, чија локација постојано се менува, а која функционира по принцип на клонирање на така наречени базни станици. Се правила промена на место положбата, а во радиус од околу 2 км од институциите, главно во центар, од каде се лоцирале токму и телефоните на државниот врв и носителите на јавни функции. МВР за ова има и писмен извештај за наодите кои произлегува од нивната работа, но досега не успеа да ги лоцира сторителите, заради што истрагата за ова се уште не е завршена. Непомалку интересен фактот што продавач е Гама Груп, истата британска компанија од која УБК купуваше и друга опрема за следење, но со посредство на македонската фирма Финзи. Финзи пак е фирмата чиј последен директор беше Коста Крпач, скопјанецот кој си го одзеде животот кога СЕО почна да ги чешла набавките на УБК преку оваа фирма. Денес, овој предмет го носи името Трезор и е веќе пред суд, а меѓу обвинетите и екс-директорот на УБК Сашо Мјалков. Според обвинението, но и други јавно објавени информации, преку Финзи е набавен софтвер за следење на компјутерски уреди, но опремено и едно комбе со мобилен уред за пресретнување на комуникација од мобилни телефони. Упатен извор од специјалното јавно обвинителство ни кажа дека тие не би можеле да знаат дали МВР директно има купено уште неколку слични или идентични вакви уреди, бидејќи предмет на работата на специјалното обвинителство се само набавките кои поминале преку Финзи. Дали МВР беспосредник ги набавил 6 мобилни уреди за следење за кои добил дозвола да ги увезе? Дали се платени? Дали се користат и за што? Ова се само дел од прашањата кои 360 степени ги упати до ресорот кој го води Оливер Спасовски. Министерството покажа интерес да одговори на прашањата, но на крај побараа повеќе време. Употребата на вакви уреди без соодветна контрола, велат од Хелсиншкиот комитет, може повторно да го загрози правото на граѓаните во Македонија. Извршната директорка на организацијата, Уранија Пировска, која и самата беше жртва на прислушувањето, ги повика властите да го расчистат случајот. Јас би апелирала до МВР доколку го поседува, доколку ја поседува таа опрема, тогаш да биде транспарентна и отчетна. Секако дека не се издавање на класифицирани материјали од следење на и за потребите на одредени постапки, но може да се најде начин како да се информира јавноста за какви постапки биле употребувани, ако се во
собственост и во владение на, на Министерството за внатрешни работи и зошто да не се дадат, например, податоци за тоа колку барање имало, да речеме, од јавно обвинителство, по кој што е постапено и имало потреба да биде употребена таа опрема. Потребата од јавност во случајот според Пировска е уште поголема, ако опремата не завршила во МВР. И аз би сакала тука да потенцирам дека бевме сведоци на тоа дека физички лица располага со снимен, односно прислушкуван материјал. Исто така, до нас стигнува информации во изминативе години дека Министерството за внатрешни работи не е единствениот, да речам, субјект кој што го врши следењето на комуникациите. Јас би препорачала тука на вистина МВР, доколку не се наоѓа опремата Кајнив, да спроведе една постудиозна истрага за тоа каде се наоѓа таа опрема. Со оглед на тоа дека ние повторно можеме да се најдеме во ситуација, некој неовластено да следи комуникации и потоа да ги пушта во етерот во согласно со неговите интереси. Со што е оправдан извозот на опремата во период кога Европската комисија веќе имаше критики за фактот што практично никој немаше контрола на Дубака, прашавме во британската амбасада. Дипломатската мисија вети одговор, но побара повеќе време поради потребата од координација со надлежните институции во Лондон. Во периодот кога издадена согласноста, британски амбасадор во Скопје е Кристофер Ивон. Владеачката СДСМ, додека беше во опозиција, ги поддржа граѓанските иницијативи за стопирање на изградбата на неколку рудници и на деталните геолошки истражувања во југоисточна и источна Македонија. Но половина година по смената на власта, на терен се е постаро. Инвеститорите продолжуваат со активностите, а напредокот е највидлив кај рудникот Казандол, близу Валандово. Ова е причината за локалната граѓанска иницијатива Спас за граѓаните на Валандово да повика на протестен марш в петок на 8 декември. Петар Клинчарски беше во Валандовско, а праша и во владата. Зошто се пасивни на тема рудници? Вака во април годинава изгледаше ридот по целото Казандол во Валандовско. 6 месеци подоцна на истото место има две нови езера. Едното работно, а другото е акумулационо. Фирмата Сардич напредува со изградбата на рудникот за злато, сребро и бакар. И покрај противењето на дел од локалното население јасните пораки на премиерот Зоран Заев пред локалните избори. Овие концесии за експлоатација и дел за геолошки истражувања се дадени од претходната власт. Ние ќе водиме мудри постапки да не нанесиме милионски штети на државата, но едно да знаете, рудниците ќе застанат. Добро е да се подготви целиот менеджмент, рудниците да застанат, заради тоа што тие носат лошо здравје, слаби перспективи и уништување на едината на сегашните мирните генерации. Развојот на настаните околу рудникот во Валандовско внимателно го следат невладините организации кои го канализираа граѓанскиот револт. Трпението им е при крај. Доколку не се спроведат никакви мерки од страна на владата и институциите, ние продолжуваме со блокади и протести се до расчисување на нашето прашање, тоа е итното за запирање на сите активности околу рударскиот комплекс Казандол. Затоа тоа беше ветување владата и од премиерот, кој мора да... И ние стоиме за неговиот збор и верувам дека ќе го исполни. А што прават властите? На локално ниво, Обштината сега ја води кадарот СДСМ. Градоначалникот Перо Костадинов, кој победи благодарејки и на ставот против рудникот, вели дека веднаш по преземањето на функцијата почнал да ја анализира обемната документација. Костадинов тврди дека има индиции за прекрашување на постапката водена во Обштината, но не кажува што конкретно значи тоа. Јас мислам дека многу брзо ќе има конкретни чекори, бидејќи се работи за процес кој што веќе е во поодмината фаза и кој што, како што реков предходно, е не транспарентно воден, значи според мене во моментот значи се истражува и се проверува целата постапка, бидејќи знаеме при вакви договори кои што се склучени веќе
нели представуваат факт, државата исто така мора да преиспита се, значи не може да се однесува, нели, бидејќи тука би можеле да настанат импликации од однос, по односи на економија и на оштетувања и на порака која што се испраќа и кон јавности, и кон меѓународниот фактори и инвеститори. Видливи активности за запирање на изградбата на рудникот нема ниту на централно ниво. Напротив, премиерот Заев се чини дека е попредпазлив. За разлика од цврстиот став во предизборијето дека рудниците ќе се запрат, во неодамнешен јавен настап постави простори да останат, ако исполнат услови. Правна процедура во сите постапки, ние ќе постапиме согласно нашите ставови за кои што транспарентно зборуваме. Апсолутно лачење со цијанид. Изведба на рудници без еколошки комплетно оформен процес и тоа не само на документ. Граѓаните да му веруваат на тоа што треба да се случи, ние нема да дозволиме употреба на ваквите рудници. 360 степени побара дополнително објаснување од владата што се случува на тема рудници. Одговорот не нуди детално објаснување, но ја појаснува резервираноста на Заев. Доколку се затворат еднострано рудниците, ќе треба да платиме како држава над 70 милиони евра одштета. Сметаме дека дел од договорите склучени од предходната влада содржат штетни решенија водејќи се од желба за поголем профит при преработката на рудата. Владата нема да дозволи таков развој на настаните и во моментот работи на соодветно решение. Со други зборови, владата ја чешла секоја запирка од договорот кој во 2015 година во име на државата го склучил тогашниот министер за економија Беким Незири. До тој документ дошли и валандовските екологисти преку Законот за слободен пристап до информации од јавен карактер. Одредбите во договорот ги анализира и правен тим на Зелената партија ДОМ. Председателката Лилјана Поповска тврди дека договорот е направен на штета на државата, а неоправдано го штити инвеститорот. Дополнително вели дека веќе имаат докази дека инвеститорот не се придржува до договореното. Пишува дека треба во период од 2 години да биде направена, изградена постројката за катоден бакар. Таа не е направена и дека треба да биде почнато со 50% веќе производство. Тоа исто така не е направено, така што веќе еден услов за раскинување на договорот е постигнат. Посебно прашање е што и проблематично како тој инвеститор ги обезбедил и досега разноразни дозволи и потврди и воопшто дозвола за концесија, затоа што ред процеси кои што би требало да следат предходно не се спроведени. Значи, сега е работа на правна битка и сметам дека ги имаме сите аргументи на наша страна за да не дозволиме тој рудник или така наречен или планиран рудник да почне. За разлика од Поповска, менеджментот на Сардич вели дека ги почитуваат сите одредби и од договорот и од законите. Од компанијата, која во земјава се води како украинско-британска инвестиција, не ни помислуваат да се повлечат од бизнисот. Силно веруваме дека нашата намера за инвестирање, отворање на нови работни места и локален економски развој на регионот се препознаени од премиерот Зоран Заев и членовите на владата, кои во повеќе наврати потенцираат дека владењето на правото, почитување на стандардите за животна средина и подобрување на економскиот развој се основни приоритети во работата на владата. Убедени сме дека заедно со владата како наш партнер и надлежните министерства, овој проект ќе се реализира како општо добро за државата, општините и граѓаните. Расплетот околу Казандол внимателно го следат и во други места на југоистокот на Македонија. Локалитетите кај Плавица и Црн врв во пробишти Пикратово, рудникот и Ловица кај Новосело, продолжената концесија на Сасаво Македонска каменица, геолошките истражувања кај Гевгелија се само дел од новите концесии. Локалните референдуми ја сензибилизираа јавноста, но не ги стопираа процесите. Се чека потек од владата. Одиме на уште една пауза, а по неа се саботажата и темата за прашањето за името. Македонија е фабрика за кечап во Неготино. Македонија е аеродром во Солун. Ама нашата држава се вика Република Македонија. Кога направивте Скопје 2014?
Дали сте еден од идејните креатори на сето тоа? Имам проект што сум го работел. Скопје, може вака најбезобразно пред сите на телевизија, ми го еба градот, дечко. Прашањето за името ќе биде во фокусот на интересот на јавноста во следните месеци поради нараснатиот оптимизам дека може наскоро да се затвори. Ова е една од причините спорот да биде тема на академско-дипломатска дебата на престижниот британски универзитет Оксфорд. Владимир Мирчевски разговараше со двајца од учесниците. Првиот човек на влијателната невладина Европска иницијатива за стабилност, Гералд Кнаус, и со универзитетскиот професор и член на тимот што ја застапуваше Македонија пред Меѓународниот суд на правдата во Хаг, Тони Дескоски. Проценките дека има придвижување во македонско-грчките односи дека се отвора можност за решавање на прашањето за името, била една од причините на едно место на британскиот универзитет Оксфорд да се соберат 20 експерти и дипломати од двете земји, но и меѓународни познавачи на темата, за да ги соочат аргументите. Еден од учесниците бил и првиот човек на Европската иницијатива за стабилност, Гералд Кнаус, кој вели дека и дебатата во Оксфорд потврдила дека, иако има оптимизам, до решение нема лесно да се дојде. Австријецот Кнаус деновиве активен на оваа тема во триаголникот Скопје, Атина, Берлин. I can tell you what I put on the table because that is not a secret and I've discussed this proposal also in Berlin, in Skopje and in Athens in recent days. Which is the idea that in the negotiations, it's very important to have a mechanism where trust can be built up slowly. And the way you achieve this is by having a very focused discussion that focuses essentially on the name of the country, where it is clear that a compromise would have to involve some geographical modification. And the real question is the use of that new name. And there we propose to have a staged process where at the first stage Macedonia would accept to put a new name in the constitution but only for use where former Yugoslav Republic of Macedonia is used today. But to add in the constitution already now that on the day Macedonia joins the EU, this name will be used erga omnes as the new international name of the country. In this way, you avoid making all the big concessions at the beginning when there is no trust and when it is more difficult, and you create an interest also in Athens that Macedonia joins the EU one day. I would say the reactions were cautiously positive. I also must say that I've just been to Greece for the last few days, where it is also clear that the real problem is not necessarily the willingness of the current governing party to find a compromise. I learned that this government, especially the prime minister and the foreign minister, are interested in seriously finding some way forward. The problem is that this government, this governing party, Syriza, depends on a small nationalist party without which it loses its majority. So this would be probably the most important problem in Athens. Кнаус предупредува дека треба внимателно да се менаџираат очекувањата бидејќи иако има шанса за решение во текот на 2018-та, тоа може и да не се случи. The difficulty is when you have these conflicts that were unresolved for decades that you become too ambitious. You try to resolve everything at the same time. And then you fail. The key problem for both sides will be to win the debate in their own country of whatever compromise they reach. And this is why I think two things are important. Realistic expectations. It would be great and important to solve this in the next year, but it is very difficult. So one should not have exaggerated expectations. And secondly, a very focused debate. Especially focused on finding a compromise name, finding a way in which this compromise name will be used first, and then lifting the Greek veto on NATO accession and the start of EU talks. And thirdly, avoiding anything that makes things worse, for example, a referendum in the near future,
Because if there is a referendum in Macedonia, there might also be one in Greece. And this would give nationalists of all sides an opportunity to poison the atmosphere. So the best thing would be to have a referendum in Macedonia when Macedonia joins the EU, which will then decide on the full use of the name. And in Greece, it's very important that the Greek government can present whatever is agreed as a step forward, also in the Greek national interest. Учесник на дебатата во Оксфорд бил и професорот по меѓународно право Тони Десковски, кој беше дел од тимот што ја застапуваше Македонија во процесот пред Меѓународниот суд на правдата во Хаг. Својата анализа Десковски ја темели на хашката пресуда од 2011-тата, со која се отфрлаат тезите на Грција за постоење иредентизам од страна на Република Македонија. Суштината на спорот за името ја чинат две разлики помеѓу нас и Грција. Првата разлика е во поглед на целта, на евентуалниот компромис околу името, а неподудирањето помеѓу овие нашите две земји околу тоа прашање создава несогласност или разлика околу тоа што треба да биде содржината на компромисот за името. И во поглед на првото прашање, начелно беше постигната едногласност меѓу учесниците дека суштината или целта на евентуалниот компромис за името на нашата земја треба да биде постигнување на разлика помеѓу државата Република Македонија и поширокиот регион Македонија во кој таа е лоцирана и кој што регион, односно во кој што регион уште има две други држави, тоа се Грција и Бугарија. И одеднаш, откако беше постигната таква согласност, пред да се премине на второто прашање, кое е содржината на компромисот, излезе клучната разлика и меѓу учесниците на конференцијата, но и клучната разлика меѓу Македонија и Грција, а тоа е дали со евентуалниот компромис треба да се излечи, одстрани, како сакате наречете го, иредентизмот кој што нашата држава го спроведува кон соседна Грција. Овде, во текот на работата, беше изнесен став и тој не може да се спори, а тоа е дека нашата држава не спроведува иредентистичка политика, што е потврдено, затоа велам не може да се спори, со пресуда на Меѓународниот суд на правдата. Она што на нашата јавност не е доволно познато, е дека со пресудата на Меѓународниот суд на правдата од 2011 година не е пресудено само за тоа дали Грција основано ставила вето на нашата земја или не на самитот во Букурешт, туку е пресудено и за втората работа која што Грција ја истакна. А тоа е дали Република Македонија спроведува иредентистичка шема на поведение кон Грција, олицетворена во пет различни повреди на времената спогодба. И Меѓународниот суд на правдата, соочен со таквото грчко барање, реши прво да не оди да ги утврдува правните основи на грчкото барање, туку влезе во содржина и пресуди дека Република Македонија не ја крши времената спогодба, консеквентно не спроведува иредентистичка шема на поведение кон Грција. Грција не ни го спори името затоа што не ѝ се допаѓа. Грција ни го спори името затоа што според неа тоа представува безбедносен проблем. А безбедносен проблем е зашто вклучува или е дел од иредентистичката шема. И за Грција е многу неповолно тоа што уште од 92 година со мислењето на Бедентеровата комисија има наот дека името Македонија не одразува територијални претензии, а сега пред судот во Хаг стана јасно дека нема ни иредентистичка шема на поведение. Местото на географската одредница во сложеното име, обсегот на неговата употреба и одредниците за јазикот и за државјанството се главните елементи на потенцијалното пакет решение за целиот спор. Дали каде може да се бара можниот компромис во оваа, да кажеме, сложувалка составена од овие три елементи? Овој пакет кој што вие го споменувате
постои повторно поради истата причина. Иредентистичката, обвинението за иредентистичка шема на поведение. Ако ја тргнете иредентистичката шема на поведение, нема потреба од никаков пакет меѓу нашите две земји. Се сведуваме на едно. И преговорите за разликата за името стануваат преговори за поставување на име на нашата држава, со кое што јасно ќе се постави дистинкција меѓу нашата држава и регионот Македонија. Ако тргнеме да поставиме дистинкција, тогаш доаѓаме до поставување на минималниот стандард за постигнување на тоа разликување. А минималниот стандард многу лесно се поставува. Со користење на име од нашата држава, кое што ќе биде сложено и ќе биде различно од Македонија. Тоа во моментов го имаме. Нашата држава се вика Република Македонија по устав. Името на нашата држава не е Македонија. Македонија е фабрика за кечап во Неготино. Македонија е аеродром во Солун. Македонија е трговски центар во Солун. Ама нашата држава се вика Република Македонија. Со едно просто ограничување на нашата земја. Секогаш и секаде во меѓународните односи да го користи полното уставно име или скратена варијанта, например, Р. Македонија, ние би ја постигнале целта која што двете земји би требало да се согласат дека треба да постигнеме. Значи, што е поентата? Треба да направиме жртва толку колку што е потребно, а не толку колку што некој замислил дека е потребно. Грчкото инсистирање на преименување на нашата земја во Република Северна Македонија не е за друго, туку за задоволување на проблемот со иредентистичката компонента. Ако јас нема иредентистичката компонента, нема потреба од преименување на државата. Практично, за да го скратам ово во една реченица, спорот за името може да се реши без преименување на нашата држава, туку само со ограничување на нашата земја во меѓународните односи. Бидејќи Грција за домашните потреби воопшто не ни се меша, значи, повторувам, ограничување во меѓународните односи да се користи или полното уставно име, или скратено име со некоја додавка Р. Македонија, Р. Ов. Македонија или како и да е, меѓутоа никогаш и никаде само Македонија. Врз основа на ова са што го кажавте, колку е реално да се очекува брзо решение? Се споменува 2018. 2018 година се споменува од една причина, која што повторно во нашата јавност целосно се занемарува, а тоа е самитот на НАТО кој што треба да се одржи кон средината на следната година. На грчката политика и грчката јавност е познато дека по украинската криза и по целосното нарушување на односите помеѓу Соединетите држави и Русија, Балканот станува зона од која што Русија треба да се истисне. И затоа Грција е ставена на притисок да отстапи од својот цврст категоричен став, а став кој што е со една цел, да спречи Република Македонија да влезе во НАТО, и со тоа да го спречи или да го намали притисокот кон Србија да влезе во НАТО. И со тоа да спречи истеснување на Русија од Балканскиот регион. Значи, притисокот ќе биде кон Грција, бидејќи Грција е идентификувана како изворот кој што го штити или го спречува истеснувањето на НАТО од регионот. Следниот средноручен чекор кој што може да се очекува, а кој што гледам во нашата јавност воопшто не се ни разгледува, е дека приемот на Република во Македонија во НАТО не е заради нас, туку е како платформа за идното ширење на НАТО во Србија, а потоа решавање на босанскиот проблем. Токму во овој момент нашиот министер за надворешни работи е во Вашингтон, кај што е презентиран еден документ за односот на НАТО со Балканот и меѓу другото, во тој документ стои дека
иднината е во доближувањето, повторното доближување на Србија и НАТО. Не треба многу човек да е видовит за да знае што значи тоа повторното доближување на Србија со НАТО. Тоа значи Србија во НАТО. Тоа е клучната стратешка цел, а се со една крајна цел, а тоа е истиснување на Русија од регионот. Ова беше академската анализа на професорот Десковски. Во продолжение саботажата на Сречко Поповски. Погрешна е прецепцијата што се создава за луѓето во различни животни ситуации. Едни се кога се неоптоварени и слободоумни, сосема други кога се на задача. Оттамо е и неприлагодена констатацијата за тоа дека некој умеел да развеселува. Ако во следниот миг прави чекор со која урива таа креирана слика за себе. Секој знае дека Бетмен знае да седне на маса во ресторан и дури најнерасположениот човек да го расположи. Истото и со Владо Јовановски. Абе, дај освестите си. Не се зајбај. Веројатно затоа постојат и возрастни и деца. Лица на кои им треба старателство и такви на кои тоа им е наметнато некогаш и не со сила, туку по собствена волја. Потизарем постои некој што некому може нешто да му наложи, да притисне. Ако тој одбие, тоа да го стори. Еве да те прашам, дали ја може сега да притиснам тебе да земеш пример, и да чекам и да удриш водителката по глава. Абе, дај освестите си. Не се зајбај. Може би цената била превисока, ама некогаш тоа успева и во мизерни околности. Доволно е да се купи карта за представа во театар, кој наместо во вистинска влегува во драма за одговорност, за улоги кои се одиграни на сосема друга сцена. Па во тоа непотребно сценарио, наместо задоволство, привлекува гнев и ја дели публиката. Особено, кога не може да се пофали со славно, револуционерно минато. Нормално ли е, браќа и сестри, во некоја држава, каде што цел ансамбл, цел театар, македонскиот народен театар, вели дека нема да глумат, ја откажуваат представата од солидарност? Абе, дај освестите си, не се зајбај. По судата, најдобрата казна е да нема казна, бидејќи нормално, тоа одамна не е нормално, исто како што во таа категоризација. Може да се смести и тврдењето дека причината поради која нешто не успеало. Не е оти тоа било прочитано како лицемерно и регресивно, туку затоа што било преперспективно и екстремно напредно, па никој не можел да се снајде при таа реформска турбуленција. Во времето на ВМРО, една од грешките, вака под наводници грешките што ги направи таа власт, беше тоа што сакаше да ги подигне стандардите, ама од еден на 50 многу нагло. Абе, дај освестите си, не се зајбај. Тоа се генерално така високо поставени стандарди и тоа во сите сфери на обштеството, особено до израз, доаѓаат оние со кои е осудено скопското секојдневие. Па во таа чест, за тоа што ја го направија на столицата, не постои поголем израз на задоволство од близкото соочување на големите автори и малите граѓани. Друже, ја се разбирам и у туршија, и у примената физика. Кога направивте Скопје 2014-та, дали сте еден од идејните креатори на сето тоа? Имам проект што сум работал. Скопје, може вака најбезобразно пред сите на телевизија, ми го еба градот, дечко. Вината за сето ова може да се баре и меѓу новинарите, кои никако не успева да едуцираат јавност. Па дури ниту себе, бидејќи по алге тајне, како неизворни информации, пак се реферираат на непостоечки медиуми. Во меѓувреме весникот Ројтерс, весникот Ројтерс, анализирајќи ги новонастанатите случувања. Друже, ја се разбирам и у туршија, и у примената физика за твоја информација. И на крајот, во таква ситуација, кога дури и весникот Ројтерс разбрал за нас, нормално е да се буди тоа чувство на посебност, за која е необходно секој да биде предупреден. Подалеку од Македонија, затоа што Македонија е библиска земја. Македонија има код и род од Вселената даден. Воопшто не е чудно тоа што потеклото ни од Вселената. Не знаеме баш прецизно кој од каде, ама е точно дека не само со светот, туку и меѓу себе, живееме на различни планети.
Саботажата и сите други содржини се достапни на веб страницата 360stepeni.mk и на нашите Facebook и Twitter акаунти. Следете не и в петок од 22:30. Пријатно!